Класичен обид на грубо кршење на деловникот на Собранието на Република Македонија и обид за одземање на најсвитото право на пратениците, а тоа е правото на говор и правото на искажана мисли и политички став. Вака од ВМРО-ДПМНЕ го дефинираат предпладневниот дел од седницата, нагласувајќи дека се работи за обид со кој што не се кршат само пратениците, туку е обид за кршење на над 200.000 граѓани на Република Македонија, кои што секојдневно протестираат на улиците и кои што секојдневно апелираат нивните ставови и нивните видувања за политичката состојба во Република Македонија да бидат јасно, гласно и прецизно искажани во Собранието. Ние неколку пати укажавме и официјално и неофицијално дека имаме информација во текот на претходните 5-6 дена Социјалдемократскиот сојуз ќе се обиде на ваков или на сличен или на уште подрзок начин да направи грубо насилство во Собранието и да го измени текот на седницата, односно да не возможи на пратениците да говорат. Денеска новитет е тоа што видовме дека и Дуи се приклучи со поддршка на таквата идеја и на таквата иницијатива на Социјалдемократскиот сојуз. Ние јасно им кажуваме дека пратениците, според деловникот, мора да се искористат својот право за збор. Заради тоа што повеќе членови од деловникот кажуваат дека оваа постапка се прецизно утврдена. Согласно член 80 став 2 на деловникот, претресот трае додека не се исцрпи листата на пратеници кои се пријавиле за збор. И ова не може да биде прекршено под ниту едни услови, ниту поради ниту една политичка желба или намера на било кој пратеник, потенцира Димовски, додавајќи дека досега во собранието никогаш не била прекината расправа онака како што денеска СДСМ се обиде да ја прекине расправата. Конституирањето на собранието е разработено во цела една глава од деловникот за работа на Собранието на Република Македонија. И тука има точка 1. Конститутивна седница на Собранието и верификација на мандат. Точка 2. Избор на комисија за прашање на изборите и именување. Точка 3. Избор на председател и подпредседател на Собранието. Ќе се има предвиден редослед по кој што оди седницата. Не може да се бира председател без да се избере комисија за избори именување. Не може да се бира председател без да се верифицира мандатот на пратеници. Димовски го појасни членот 22 во деловникот за работа на собранието, каде кандидат за председател на собранието може да предлага комисија за прашања за изборите и именувањата или најмалку 20 пратеници. 20 пратеници може да предложат кандидат за председател на собранието, тоа е легално и легитимно. И други 20 не испитат. Исто така имаат право да предложат кандидат. И трети 20, и четврти 20, и пети 20, и шести 20. Но, такво исто право има и комисијата за прашање на избори и именување. Што значи, имањето на кандидат со 20 подписи не значи одземање на право на други предлагачи, други пратеници или комисија да достават и свој предлог. Напротив, во деловникот е разработена процедура што ако има 2, 3 или повеќе кандидати и е појаснето како се оди таа процедура. Значи, имањето предлог за председател не значи одзимање на право на друг субјект за да достави предлог на председател. ВМРО-ДПМНЕ се надева дека нервозата која што колегите на СДСМ ја имаат, поради тоа што, како што истакна Димовски, на оваа седница јавно, јасно и гласно се зборува за целата политичка измама која што ја направија со прифаќањето на платформата. Потоа се усогласени од закон за јазици кој што до ден денеска не сакаат да го презентираат пред јавноста, рече Димовски.